Ја следите утринската програма на Телма. Добро утро. Кинеските иновации, особено во транспортот, секогаш го привлекуваат вниманието на светската јавност. Во тој контекст, интересна информацијата што ја објавија светските медиуми, во која се наведува дека Кина успеала да го направи најбрзиот воз во светот, кој може да достигне брзина од дури 600 км на час, што значи дека за 2,5 часа ќе може да помине и над 1000 км. Односно, овој кинески супер модерен и брз воз од Пекинг до Шангај би можел да стигне за помалку од 3 часа, што е двојно побрзо отколку посегашната брза пруга. Кина забрзано работи на изградба на необходната инфраструктура потребна за овој тип на нов воз. Така е тоа на исток неколку илјади километри од Македонија, а овде во срцето на Европа згаснува полека, односно на рати умира македонската железница која е основана пред 150 години. Доволно за провокација и за најава на мојот денешен гостин да си кажеме со Оливер Дерковски, поранешен директор на Македонски железници транспорт. Господине Дерковски, добре дојавте во студиото на Телм. Добро ве најдов. Не е само во Кина вака и во Јапонија, и во другите европски земји е слично. Возот е едно од главните превозни средства, меѓутоа еве и во соседна Србија годиниве забрзано се инвестираше, па направија нашите соседи супер брз воз на релација Белград-Нови Сад-Будимпешта. Па еве и на кај Ниш ја реновираат пругата на југ. Ние неколку години сме без меѓународни линии. Еве од денеска, конечно да најавам, непосреден повод за вашето гостување од луката, без образложение, да се откажеме од два од трите воза на ден што ги имавме кон Битола. Како беше во ваше време и еден кус коментар на долгиот вовет мој? Ќе дадам еден коментар на вашиот вовет. Значи, секоја држава која што долгорочно стратешки размислува за развојот на економијата, инвестира во железниците. Така и кинеската држава, која што е спомнавте, која што е број еден, би рекол, во развојот на железничкиот систем во светот. Познати се и нивните градители на американскиот континент, уште од минатиот век, кој што е граделе железницата во Америка. Така што и во овој домен се број еден, би рекол, и затоа и се достигнувањата кои што ги спомнавте на тоа ниво. Меѓутоа, не е само Кина, инвестира Европа, германската железница, СНЦФ, француската железница, швајцарските железници се познати по своите инвестиции, така натаму италијанската железница, која што исто така има брзи пруги со познатата Фреча Роса, воз кој што сообраќа од Милано до Рим, од Рим до Наполи за еден час имате воз, например. Пред 10 години имав можност да привремено престојувам во Европа, во Германија и да ги користам услугите на Интерсити Експрес, оно познато значи, ИЦЕ. ИЦЕ возот, кој што... Сега вела дека и тие доцнат многу, дека не е како што било ниту во Европа? Предпоставувам тоа е резултат на кризиве изминативе години економските, меѓутоа сепак државата таму инвестира во инфраструктурата, пред се во изградбата на пругите, а потоа и во транспортерите, односно во железничките оператори. За жал, кај нас во Македонија заборавена е железницата и тоа од поодамна, би рекол. Единствена светла точка беше моментот од кога се одлучи да се инвестира во 2010 година во купување на нови железнички средства. Тоа се оние така наречени кинески возови кои што ги нарекуваат нашите граѓани, и ако треба да знаат дека подвозието на тие кинески возови е германско, односно имаат поседуваат ман мотори и фојт подвозје преносници, и електричните дизел гарнитури имаат Siemens мотори електрични, така што можам да кажам дека се ите како добри гарнитурите, меѓутоа како и за се, така и во нашата држава и во овој случај треба одржување, треба регуларно, редовно одржување на возните средства за да можат тие да траат, односно во постигнат амортизациониот рок. Ајде вака, бидејќи рековте за жал освен тие две години што ги спомнавте и тие мали инвестиции, односно набавка на кинеските возови со германска подвозница како што рековте. Како општество генерално потврливме кога станува збор за железницата и за многу други сфери, меѓутоа вие бевте долгогодишен директор на Македонски железници и транспорт. Чувствувате вие исто лична одговорност за ова што се случува денес во Македонски железници? Па мене ми е жал за ова што се случува, одговорноста па може да се каже на некој начин да. Меѓутоа јас исто така па можам да кажам дека во моето време се случија тие инвестиции. Значи, во тој период, ние, јас бев дел на тој менеджерски тим, односно го управував менеджерскиот тим во МЖ-транспорт, и успеавме да кај владата на некој начин да избоксуваме
кредит, кредитна линија од Европска банка за обнова и развој и да ги реализираме овие инвестиции. И во планот беше во наредните 5 години да се докупат уште 6 гарнитури, дизел моторни и електромоторни гарнитури, со цел патничкиот сообраќај да се заокружи на едно повисоко ниво во Македонија, за да не се случуваат овие работи кои што сега се случуваат. Меѓутоа, се случија одредени промени и така натаму, кои што доведува во наредниот период воопшто да не се води сметка за инвестирање и одржување на возните средства, и сега сме во оваа ситуација. Што се случува со нив моментално? Моментално стојат надвор од сообраќај затоа што некој не извршил редовен сервис. Поминале над милион километри. Секое возно средство не може да си дозволите да помине милион километри без да го одржувате, без да направите редовен сервис. Исто така, локомотиви стојат, но новите локомотиви без да се набават, замислете, тркала. Не успеале да набават за да ги променат. Тоа е исто како вие, да не смените зимски гуми во периодов кој што следи и ќе останете без можност да го возите вашето моторно возило. Значи, јас мислам дека треба да се стави акцент на тоа дека треба да се подобри менаџирањето, управувањето во тие компании, затоа што следи период кој што ите како ќе биде болен за посебно транспортната компанија во железничкиот сектор, затоа што ќе се приватизира на некој начин тој сектор, ќе се либерализира со измените на законот за железнички систем кој се во собраниска процедура, кој што се обврска од пред неколку години на нашата држава кон пристапот кон Европската Унија. И тоа значи дека ќе можат други железнички оператори да транспортираат стока, посебно роба низ нашата држава, а тоа значи намалени приходи за овие компании, за оваа компанија и се знае големи економски потешкоти. Железница и сега е во огромни долгови, едно од најзадолжените државни јавни предпријатија. Меѓутоа, кога станува збор за новите обврски кои ги имаме како држава, може би тоа е и помало зло, односно подобра варијанта отколку целосно да не заобиколи тој транспортен коридор, како што сега е се почесто случај, па возовите од Србија, иако е подолго и поскапо, да кружат преку Бугарија на патот кон Грција. Така е, значи и јас сум за варијантата да се либерализира железничкиот сектор, железничкиот пазар, меѓутоа треба претходно да ја спремите вашата компанија за да го пречека тој удар, спремна да не се доведете во ситуација утре да не знаете што да правите со 1000-1500 вработени кои што можат да останат на улица, а вие сте, нели, како држава газда на тој сектор. Така што треба внимателно да се пристапи кон тие работи, претходно да се извршат определени припреми и потоа да се оди кон либерализација. Иначе во право сте, конкуренцијата ќе си ги подобри секако условите за бизнис секторот посебно, кој што ги користи овие транспортни услуги, и сметам дека други железнички оператори ќе дадат подобри услуги и се разбира и подобри цени на стопанството, така што тоа е позитивно за стопанството. Ово умирање тивко и на рати во македонски железници се случува од неподготвеност, некомпетентност или намерно и свесно за да се создадат услови за либерализација, па новите собственици да дојдат на поевтино. Како мислите? Што е вашиот впечаток? Па тргнувајќи од пред 5-6 години наваму, овој вториот дел на вашето прашање е се поверојатен, затоа што како очигледно да никој не сака да превземе ништо во тој сектор, освен што од буџет се дотираат пари за покривање на платите на вработените и одредени други трошоци кои што мора да се платат према добавувачите на електрична енергија и така натаму, а ништо друго не се превзема, апсолутно ништо во смисла на подобрување на состојбата во тоа предпријатие. И сметам дека може би овој втор дел на вашето прашање е поголема вистина, затоа што кога ќе дојде моментот да се либерализира тој пазар, ќе дојде моментот исто така и да се изврши приватизација на тој сектор, на транспортната компанија, која што тогаш не би имала некоја висока вредност. Што значи тоа за бројот на вработени во предпријатието Македонски железници транспорт и што во Македонски железници инфраструктура, со оглед на тоа што станува збор за две различни компании? Колку беа во ваше време, а колку би била таа реална бројка на вработени, со оглед на тоа што и овие предпријатија служеа за партиско вдомување на број, на голем број партиски. Така, тука не амнестирам никого. Која партија дојде на власт, значи ги користеше овие предпријатија за вработување на згрижување на своји поддржувачи. И во ваше време беше така? Па јас во моје време немав вработувања повеќе од 30, мислам 40. Тие 30 ги вработивте по налог на партијот? Не, сите беа
по оглас со стручно образование од Владо Тасевски од средното школа, која што образува кадар. Не, ти рековте дека не амнестирате никого, секоја партија врвот. Не, не себе си не се амнестирам, затоа што сите што работеле во државни компании и фирми секогаш имале одредени притисоци. Имавте притисок тогаш вие од вашата партија? Меѓутоа не вработував по тој, мораше да се исполнат критериуми. Значи, кој што ги, за жал, понатаму после тоа, критериумите исчезнаа за вработување, наместо да вработувате маневрист, вработувате некој бербер и така натаму, и слично, така што тоа е една од последиците и причините, уствари, за последиците кои што денес ги имаме, вработени. Од 2010 година транспортната компанија имаше 1480 вработени, во инфраструктура имаше некаде 1450-60 вработени, значи скоро 3000 во тој сектор имаше, плюс тука никој не ја спомнува колска од Велес, која што исто така е во склоп на тој железнички сектор. Изработува прагови ли? Која што не изработува прагови, туку ги сервисира вагоните, ако воопшто им дадат да сервисира, затоа што и таму има правилници кои што определуваат на 3 и 5 години да вршите ревизија на патнички или товарен вагон, и тоа го правеше колска работилница од Велес. Колку луѓе работат во Колска? Таму работеа во тоа време 150, сега не верувам дека работи воопшто. Како е денес, ова е 2010, да, ги спомнам. Денес имаат двете компании, транспортната има 980, а другата исто тука некаде слично околу 1000 вработени. Значи, во изминатиот период, значи во моје време, јас направив план и програма за намалување на бројот на вработените, и во 2015 година, кога ја напуштив железница, имавме 830 вработени и се одеше кон бројката од 700, која што беше предмет на анализи на одредени студии кои што предвидуваат дека со 700 вработени тоа предпријатие може да работи, да функционира економски оправдано, и затоа одевме со тој план. Меѓутоа после тоа се извршија тие промени и после тоа се вработуваше, се пензионираше и се надополнуваше, повторно почна бројката да се качува нагоре. Значи, за да работи таа компанија, треба квалитетни оперативци, машиновозачи, кои што... Кој е оптималниот број? Оптималниот број е некаде со 100 машиновозачи, кои што можат да оперираат и да се секторот за одржување да се појача, кој што сега е, за жал, многу ослабен, одржување на влечни средства или така наречена влеча во железница, која што треба да одржуваат, да обслужуваат и одржуваат инженери со квалитетен кадар и со околу некаде 200 вработени, кои што ќе можат да ги обслужуваат сите возни железнички средства, и за жал таму имате преоптеретеност на администрација. Значи, едноставната да математика вели дека 1700, повеќе од 1500 луѓе во двете предпријатија се вишат? Не, затоа што инфраструктура е посебен систем кој што... Колку треба таму реално да видат? Таму мислам дека бројката и не е преголема во инфраструктура, затоа што па инфраструктура има други обврски, освен одржување на пругите. Проблемот е структурата на вработените. Значи, таму бројката и не е толку лоша, меѓутоа структурата, онаму кај што, например, треба да се вработени во одржувањето на пругите, таму како и да нема вработени воопшто. Значи, со годините наназад се испензионирани, заминати и така натаму. Значи, урнати камења под машините, праговите ги нема, се крадат. Така, ги нема луѓето кои што... Со што 1500 луѓе таму не ги одржуваат пругите, па возовите се принудени, значи, да возат со 20 км на час. Во секторот на одржување има најмалку вработени во железничкото предпријатие инфраструктура, и тоа е проблемот. Значи, како што кажав, структурата на вработените треба да се промени, а не бројката таму, за да може пругите, 700 км пруги во нашата држава, да се одржуваат правилно и редовно и навремено, за да можат операторите да оперираат по нашите пруги. И за така да биде мирна совеста, не како поранешен директор и како новинар, како граѓани на Македонија, да, би биле мирни, веројатно, ако некој преземе одговорност и одговара за оваа состојба во која е доведена македонската железница денес, бидејќи, ете, многу е очигледно дека станува збор за несовесно и, да не употребам потежок збор, многу несовесно работење. Видете, значи, може да се каже дека проблемите датираат од многу поодамна, уште од поделбата на бившата Југословенска железница и потоа од трансформацијата на железничкиот сектор некаде со законот од 2005 година,
кога се определило дека треба тој сектор да се подели на две компании, инфраструктура и транспорт, и завршувањето на таа трансформација негде 2006-2007 година довело до ситуација да транспортната компанија која што е формирана, за да се исчисти инфраструктурното предпријатие на нула, би рекол, со обврски, сите обврски се преземени од транспортната компанија, односно во тоа време 126 милиони евра обврски, од кои еден дел не се ни реални обврски, затоа што таму имате, например, во билансите на железницата, обврски кои што се водат од бившите југословенски железници, од Хрватска, должите на Хрватска железница, поделбени од биланс од Југословенска железница од 90-ти. Прашање кој е требало да биде затворено со сукцесија на поранешните така тоташи. Така е, со сукцесијата, меѓутоа никој не превзел, јас превзелав определени мерки, побарав на ми се изготви едно мислење од правни експерти по меѓународно приватно право и тоа мислење се уште е таму, меѓутоа никој за жал не го употреби во смисла на водењето на тие спорови со Хрватска железница, затоа што согласно делбениот биланс од бившата држава и посебно железничкиот сектор се предвидено да се употребуваат одредби од Законот за облигациони односи на бившата југословенска држава, кој закон имаше во завршните и преодни одредби на истиот до кога, како може да се наплаќаат тие обврски, после тоа се сметаат за застарени обврски. Тоа правно мислење многу добро го објаснува тој начин и тој стил, и јас се повикував на тоа мислење, на таа работа, за да може да некој го искористи. Исто така, например, се водеше во билансите обврска према грчката железница, каде што се викаше дека должиме над 4,5 милиона евра обврски према грчка железница. Со едноставно барање за конфирмација до грчките железници, кои што го пуштивме во тој период, се самите грчки железнички потврдија дека немаме обврски према нив. Значи, стојат во билансите бројки кои што реално... Добро, ова е историја. Тоа е историја. Оно што е денес, реалност е дека немаме меѓународна линија долги години. Пет, повеќе од пет, поправете ме ако грешам. Или, например, на домашните линии останаа возовите само кон Битово и кон Гергелија. Кичево немаме кон исток, кон Кочани. Кичево над 2,5 години, Кочани исто така. Од јануари немаме Куманово. Кој е спасот? Има ли реална опција нешто да се спаси или единствено е тивко умирање или пак давање под концесија на оваа дејност? Значи, веројатно опцијата либерализација на пазарот ќе доведе до конкурентна предност на одредени оператори, кои што ќе на некој начин ќе ги натераат државните железници да се совземат малку и да почнат да функционираат во нормална, да речем, пазарна атмосфера. Ова се однесува на товарниот сообраќај, каде што има определени компаративни предности железницата во Македонија. Но тогаш берберот ќе мора да биде маневрист, односно нема да може да се вработуваат маневристи или че, отправници. Не, ќе мора да се да бидат маневристите маневристи, а не бербери. Значи во таа ситуација кој ќе ги одржува тогаш пругите кога имаме лош распоред на работувањето? Ќе мора, ако сака да продава пруга, односно траси на пругата, кој што ги наплаќа по цена која што ја определила со објавата на трасата, а тоа е над 3 евра по изминат километар, во тој случај ќе мора да се води сметка да ги поправи тие пруги, затоа што јас, например, или вие како приватен оператор, покрај тоа што ќе побарате да закупите траси, ќе побарате и од тој што ви ги продава и определени обврски. Во таа ситуација ќе се предвидат и пенали во договорите, кои што и те како ќе бидат болни за оној што сака да продава патарина на пругата, односно пружарина би македонски народно би кажале. Господин Терковски, како поранешен директор на МЖ Транспорт, кога последен пат сте се возеле со воз? Па се возам ја многу често со воз, кога го има, сега за жал многу малку. Се чувствувате безбедно кога сте внатре? Па секогаш кога сум се возел, да, затоа што сум знаел во што се возам. Значи, како кога маневристи се бербери, односно отправници, кој знае кој се? Не, не, не е така? Имам верба во машиновозачите. Меѓутоа машиновозачите без знаци, без сигнализација, без конкретни настоки? Точно е, точно е, и јас на тие луѓе им честитам, затоа што се снојдаат во такви услови на пругата. Меѓутоа, сепак, на пругата, ако немате определен тип на електронска сигнализација, имате Андреев крст, имате стоп знак, на кој што им укажува на тие што се надвор од пружниот сообраќај дека треба да застанат, да подзабрат и така натаму. Значи, не... Зошто би се чувствувале небезбедно кога возот вози со 20 на сат? Да. Тешко е да се случи инцидент од поголеми размери на таа брзина. Ситуацијата, можеме ние да се шегуваме, меѓутоа ситуацијата е сериозна.
и треба да се преземат мерки. Секоја држава која што води сметка за овој сектор и за економијата во својата држава и долгорочно стратешки размислува, знае дека треба да инвестира во овој сектор. И тоа е начин да се спаси овој сектор и да функционира. Еве, самите спомнавте државата погоре од нас, значи Север, соседниот сосед од Србија, во изминативе години, колку инвестираше во изградвата на брзи пруги, во одржување на редовните пруги, купување на возови и така натаму. Ние инвестираме во изградба на пругата кон Бугарија? Ние инвестираме во пруга која што 30 и кусур години ја чекаме да се направи, нема да се направи, не знаеме кога. А само ради ваш податок, 1871 година се почнала да се гради пругата од Солун, се изградила во 1873 првиот воз. Две години, значи. За две години, кога немало ни механизација, ни багери, ни не знам какви машини и така натаму. Ами немало кој да ги краде праговите. Предпоставувам, да, немало кој да ги краде. И тоа е трагичното во оваа ситуација, за жал. И треба да се размисли сериозно, дебело, дека треба да се инвестира со правилни луѓе на прави места за да може таа... Во една реченица, само одговор за крај. Имајќи ги предвид сите околности и вашето искуство и знаење, каде ја гледате македонски железници во 2030 година? Се надевам... Бидете реален, ве молам. Да, се надевам во 2030 година дека ќе ја има уште македонската железница. Не кажуваме во каква состојба. Да, дека ќе ја има, тоа само по себе значи дека ќе биде многу лошо состојба, затоа што инвестициите во железничкиот сектор не може да се случат нити за една година, нити за две, тоа се долгорочни нити инвестиции. За еден мандат на политичка меѓутоа, ако се почне, ќе се заврши нешто. Дрков, ти благодарам многу за гостувањето во телевизиото програма. Јас се надевам дека ви помогнав.